Добар ден, драги ученици. Добре дојдовте во е-училница на предметот музичко образование во четврто одделение. Јас сум наставник Дубравка Гешовска и работам во основното училиште Блаже Конески аеродром Скопје. Денешната наставна единица е музичка куќа Петолинија. Од наставната тема основи на музичката писменост. Наставни цели. Ученикот да ги препознава знаците на нотното писмо, петолинија, виолински клуч, знак за нота, и ученикот да ја препознава местоположбата и да ги пишува нотите ми 1 и сол 1 во петолинијето. Што ви е потребно за овој час? Учебникот по музичко образование за четврто одделение, нотна тетрадка, молив и гума за бришење. Денес ке зборуваме за музичката куќа на нотите, како изгледа, од што се состои, кои се гостите во неа. Оваа музичка куќа ќе ја започнеме од темелот, од долу, и незините катови ќе ги прикажеме со прави линии. Да ги изброиме катовите. 1, 2, 3, 4, 5 катови. Меѓу линиите има и празнини. Да ги изброиме и празнините. 1, 2, 3, 4 празнини. Значи, оваа музичка куќа има 5 линии и 4 празнини. И се вика петолиније. Да повториме уште еднаш од што се состои петолинијето. Петолинијето се состои од 5 линии и 4 празнини. Како ги броиме линиите и празнините? Тргнуваме од оздола, па нагоре. Така ги броиме. Значи, првата линија, втора линија, трета линија, четврта линија, петта линија. Исто и празнините. Прва празнина, втора празнина, трета празнина, четврта празнина. Инаку и на линиите и на празнините се пишуваат ноти. Кои се гостите во музичката куќа? Ако буквите ги користиме за да ги бележиме гласовите, нотите се користат за да се бележи висината на тоновите. Значи, гости во музичката куќа се нотите. Нотите во петолинијето се пишуваат и на линиите, и во празнините. Колку е нотата повисоко сместена на петолинијето, толку е тонот повисок. Сега што влегоа гостите во музичката куќа, јас ќе затворам куќата, затоа што ќе ставам две цртички, една на почетокот на петолинијето и друга на крајот од петолинијето. За да го дознаам името на нотите, јас треба да ја отклучам куќата. За таа цел ми треба клуч. Но тоа не можам да го направам со обичен клуч, туку потребен ми е еден специјален клуч. Клучот на музичката куќа се вика виолински клуч. Еве како изгледа. Значи, подсетува на еден прекрасен инструмент, а тоа е виолината. Погледнете ги деловите. Значи, ова е полжавчето на главата на виолината. Еве го полжавчето на главата на виолината. Ова е вратот на виолината. Еве го вратот на виолината. Значи, кога ќе ги споиме, го добиваме виолинскиот клуч. Како се пишува виолинскиот клуч? Секогаш тргнуваме од втората линија на петолинијето и во десно го започнуваме цртањето на полжавчето. Потоа се извишуваме благо во десно нагоре. Тргнуваме во лево и се спуштаме надолу со една права линија
Кое што завршува долу со ченгелче. Секогаш во петолинијето прво се пишува. Се запишува виолинскиот клуч, а дури потоа се пишуваат нотите. Еве како тоа изгледа. Значи, прво го запишуваме виолинскиот клуч на почетокот на петолинијето, а потоа се пишуваат нотите. Која е улогата на виолинскиот клуч? Виолинскиот клуч ги одредува местата и имињата на нотите во петолинијето. Секоја нота има свое место на петолинијето. Важно е да знаеме како правилно се запишуваат и кое е местото, да го одредиме местото на нотите во петолинијето. Прво, рековме дека кога пишуваме нота на линија, конкретно, прво го пишуваме горниот полукруг, а потоа го пишуваме долниот полукруг. Има малку по елипсовиден облик, не е баш прав круг. Значи, првите ноти со кои се запознавме, тоа беа нотата сол и нотата ми. Можеме ли сега да го одредиме местото на нотите во петолинијето? Еве конкретно на нотата сол. Значи, како ќе го направиме тоа? Ги броиме линиите, значи не е на првата, туку е на втората линија. Нотата сол се наоѓа на втората линија на петолинијето, а нотата ми каде се пишува? Се пишува на првата линија на петолинијето. Она што денеска го работевме беше музичка куќа петолинија. Значи, на овој час научивме од што е составено петолинијето, како се бројат линиите и празнините во него, што се пишува прво во петолинијето, а потоа што се пишува на линиите и во празнините, каде се пишува нотата сол 1, каде се пишува нотата ми 1. Значи, овде може слободно да го стопирате видеото, да го напишете ова како планче со тоа што треба да ги дополните речениците со одговорите. Направете го тоа, а потоа проверете ги вашите одговори во продолжение на видеото. Значи, петолинијето е составено од 5 линии и 4 празнини. Во петолинијето линиите и празнините се бројат од долу, па нагоре. Во петолинијето прво се пишува виолински клуч, а потоа и на линиите и во празнините се пишуваат ноти. Нотата сол 1 се пишува на втората линија од петолинијето. Нотата ми 1 се пишува на првата линија од петолинијето. Значи, покрај планчето, во вашите нотни тетрадки, за домашна задача, ќе имате да го извежбате пишувањето на виолинскиот клуч и пишувањето на нотите ми 1 и сол 1. Ви благодарам на вниманието.